Денеска на сајмот за книги, радоста е огромна, мислам, за мене невидено е, затоа што ова е нешто ново за мене. Излезе книгата, нели, Авантурите на космонаутко. Тоа е еден вид дневник. Значи, во него се собрани, во книгата се собрани сите оние, повеќето случки кои што се случуваа во тек на пандемијата. Има убави, има и неубави, нормално, затоа што треба да биде реално, како што треба да биде прикажано. Книгата е во издание на Прозарт, огромна благодарност на моите драги пријатели Марија и Дејан и секако Весна која што ја лекторираше. Без нив едноставно немаше да бидам денес овде на потпишување. Така да тоа е тоа, едноставно лесна, забавна книга која што мислам дека може и во еден здив да се прочита. Кога ќе се случи промоцијата? Официјалната промоција е најверојатно најавена за 27 мај, тоа треба да е сабота, меѓутоа треба да додефинираме со сите одговорни кои што се околу промоцијата, меѓутоа мислам дека 27 мај ќе биде промоцијата, ќе биде објавено, ќе знаат сите, нели, сега е лесно со социјални мрежи, така да се гледаме тогаш на 27 мај.